Локалниот совет за превенција на Струмица ги дава очекуваните резултати. Во решавањето на проблемите на Струмичани кои се од интерес на заедницата вклучени се повеќе институции кои постапуваат секој во рамките на своите надлежности. Вака изјави градоначалникот на Струмица Костадин Костадинов на денешната седница на Локалниот совет, каде се направи пресек и рекапитулар за проблемите за кои во изминатите 6 месеци се дебатираше на Локалниот совет. Јас сум задоволен од начинот на кој што ги решаваме предизвиците со кои што се соочуваме на територија на општина Струмица. Сме пример и сме во извештајот на ОПСЕ како позитивен пример како се решаваат проблемите во општините, каде што сите партнери, сите чинители, институции ги отвараме проблемите, разговараме со засегнатите страни, независно дали стануваше збор за дивите продавачи кои што беа поканети на седницата, дали станува збор за институции. И најголемиот проблем на бирократијата, најголемиот проблем го решаваме со тоа што сите сме на едно место и отворено разговараме. Значи, нема некој што не е надлежен. Сите надлежни сме тука во Домот на армијата и на тој начин и затоа има и резултат. Во наредниот период акцент ќе се стави на проблемот со лошо паркираните возила низ градот, но и узурпацијата на јавните површини од страна на правни субјекти. Според градоначалникот, комуналните инспектори при општина Струмица ќе ги зајакнат контролите за да се увиди дали угостителите и дуќаните во Струмица отстапуваат од законски пропишаниот доделен јавен простор од страна на локалната самоуправа. Јас како градоначалник, општина Струмица има надлежности во делот на одобрение за користење на јавна површина. Таму јасно е утврдено колкава треба да биде квадратурата, која што може одреден правен субјект да ја користи, независно дали е угостителски, дали е друг правен субјект за продажба на своји производи, и соодветно се одредува цената годишна која што треба да ја плати заради користењето на јавната површина. Комуналните инспектори постојано се на терен и кога утврдуваат узурпирање и дополнително тоа што е одобрено од страна на општината, следуваат соодветни казни. Проблемот го сме запознаени, го решаваме вод, дополнително доколку има плюс узурпација на јавна површина, секако дека ќе биде составен дел од дневните редови на Локалниот совет за превенција. Локалниот совет за превенција ја искорени уличната трговија што беше проблем со години. Се работи на отстранување на дивите продавачи на старо железо на улицата Антон Панов, а континуирано се работи на подигање на јавната свест и откривање на сторителите кои уништуваат урбаната опрема во Струмица.